Привремен патен лист под број 100501 добил екс-премиер од Груевски во унгарската амбасада во Тирана, за да може без пречки да биде трансфериран до Будимпешта. Ова практично објаснува и зошто Груевски со унгарски дипломатски возила бил пренесуван низ Албанија, Црна Гора и Србија. Овој привремен патен документ, уште наречен пасаван, е познат во конзуларната практика, но најчесто се издава на државјани во случај пасошот да им истекол или бил загубен за време на престој во странство. Со оглед дека бара азил, јасно е дека Груевски не е унгарски државјанин, па се поставува прашањето врз основа на што тој добил ваков документ. Поранешниот амбасадор Ристо Никовски вели дека од познатите информации е очигледно дека експремиерот, уште кога стапнал во амбасадата во Тирана, побарал азил, а врз основа на тоа добил заштита од унгарските власти. Јасно е дека Груевски дошол во амбасадата во Тирана на Унгарија и побарал азил. Од тој момент тој е веќе нивни штитеник и тие веќе се грижат за него, кај да се наоѓа тој. Пасаванот е де факто привремена патна исправа која обично се издава на сопствените граѓани кои ќе го загубат некаде во светот пасошот и за да дојат до сопствената земја. Во овој случај се употребува истиот тој документ за да се спроведе Груевски до Будимпешта, каде постапката која е покрената во Тирана треба да заврши. Според тоа, тоа е абсолютно све законски и легално и мислам нема никаква основа за било какво сомнеш или наш приговор. По информациите за вмешаноста на Унгарија во бегството на Груевски, вчера македонското МНР му врачи протестна нота на унгарскиот амбасадор во земјава Ласло Дукс. Одговор на неа за сега од Будимпешта нема, но шефот на дипломатијата Сиарто повтори дека Унгарија немала никаква улога во бегството на поранешниот премиер, а откако тој се пријавил во нивна амбасада и побарал азил, Унгарија ги почитувала сите меѓународни правила при трансферот до Будимпешта. За случајот разбравме во една од соседните земји на Македонија, а Груевски целосно дојде во Унгарија во согласност со релевантните национални и меѓународни закони и сите премини преку границите се легитимни. Никовски вели дека е вообичаена пракса да се врачи протестна нота во вакви случаи, но според него се ќе остане на тоа, а односите на двете земји нема трајно да бидат нарушени.